Graničar i padobranac. Graničar i padobranec, pilot na mlazni avioni i čovek žaba, pirotehničar i mašinist na brod. To je samo neko od isključitelnite dožnosti i zanimanja što se dostojni i blagorodni temi koga se zboru vasaniv. To se dožnosti što na ne toliko lesni otvojen poziv mogu dopolnuvati vremeto na podgotvenost, otkažuvanja, požrtvuvanost, a kajniv se bara i hrabrost vo sekoj den na mirot. To se zanimanja vo koji znajenja ta točnost i vnimatelnosta se izvori na sigurnost i garancijata za zaobikoluvanje na greškite koji nekogaš može da imat mnogo visoka cena. За вечерва подготвив ме три приказни за луѓето кои во нашата армија се занимаваат со такви посиви. Само три од повеќе десетици слични, може би. Пали! Првата приказна, драги гледачи, ја започнуваме на полигонот каде што се испитува вооружувањето на нашата армија. Тука ќе се запознаеме со членовите на еден екипаж за обиди со опасни работи што е нивно занимање. Сушност станува збор за луѓе што поминуваат денови и години, работејќи со експлозив и до експлозивот. Сето тоа што го прават тие е неопходно за усовршување на оружјето и за безбедноста на оние што ќе раководат со него. Ете така некако започнува работниот ден на екипажот за обиди. Се стрела како да е војно време, само што пред устата на цевката таму некаде се наоѓа челична плоча или пуста нива. Но гранатите се вистински боеви, а барутното полнење некој пат во себе ја крие силата на тешка дизел локомотива што се движи со брзина од 100 км на час. У заклон! Пали! Нишанджијата Франјо Конкол, неговиот помошник Антон Бакич, послужувачот Велимир Секулич и нивниот командир, капетанот од прва класа Грубиша Чедомир и другите од екипажот за обиди, се првите и најблиските соработници на инженерите и на сите оние што работат на унапредувањето и на усовршувањето на нашето вооружување. Зашто некоја оружје воопшто да дојде до единицата, треба тука да добие виза за ефикасност, за сигурност и за издржливост. Сушност, ако така може да се каже, тука се малтретираат вооружувањето и опремата, и овој тенк на кој се нафрлила патина од иње од тешкиот испит во огромниот фрижидер, каде што влада е вистинска поларна клима од минус 40 степени. Како што гледаме тука, сите услови се многу поостри од колку што може да биде нашата зима. Оваа гледка може би малку се разликува од атмосферата на полигонот. На прв поглед тоа е обична механичарска работа, но сепак треба да се каже дека ја извршува пиротехничарот Данило Копривица и дека во неговите раце всушност беа запалките на гранатите за топови. Бидејќи од надвор го вклучи моторот, пиротехничарот сега може сосема мирно низ челичната врата да ја наблюдува оваа проба на издржливост. Запалките вака се ставаат на удари и потреси како да ги превезуваат по најтешки патишта. На полигонот постојат бункери за солниште и челична врата, а и вакви блиндирани стругови и дупчалки, што исто така на посебен начин зборува за тоа колку се опасни оние мали делови што тука се обработуваат. И покрај стремежот максимално да се заштитат луѓето, тука сепак некој мора да ја затвори или да ја расклопи запалката, да ја откопа гранатата кога ќе затаи. Другар Копривица, извинете, на што тука се работи? Тука се работи на демонтирање на најчувствителните боеви елементи, во поголем број случаи на демонтирање на запалките што биле на проба, заради прегледи. А накусо, тоа се вика, делаборација на боевите елементи. Од кога сте пиротехничар? Цели 18 години. Дали досега ви се случила некоја незгода? Кај нас пиротехничарите само еднаш во животот може да се случи несреќа.
Бидејќи ако се случи несреќа, значи дека тој човек повеќе го нема, па верувајте да ми се случила несреќа со вас не би можел да зборувам. Другарот Копривица до сега не сгрешил, но човек може да сгреши. На тоа се свесни овие луѓе, иако тоа не може да им се прочита од лицата, ниту пак да се забележи во нивните движења. Но напнатоста заради работата со која се занимаваат е присутна и искрена, некаде длабоко во нив. Бидејќи оваа граната може би прв пат се поставува во оваа јама за испитување на разурнувачката моќ, бидејќи тоа ќе биде прва експлозија на ваквото зрно, прва од 50-тината или 100-тината што ќе ги стрелаат овие луѓе во еден ден, а така е секој работен ден. Гранатата експлодира во песокот и шрапнелите останаа во дното на јамата. Сега треба да се изврши другиот дел на задачата. Со помош на механичкото сито ќе се издвојат сите парчиња и дури врз основа на нивниот број, на големината и на тежината ќе може да се суди за разурнувачката моќ на зрното. Да се вратиме сега на екипажот на топот кој во меѓувреме само го промени оружјето. Другар капетан, вие сте раководител на групата за обиди, но на место со војници вие командувате со мајстори. Како тие ве слушаат? Исто како и војниците, само што не носат униформа. Тоа е екипа што е извежбана. Секој си ја знае својата улога и ги извршува своите задачи. Каква е разликата по ваше мислење меѓу работата во единицата и полигонот? Работата во трупата битно се разликува од работата на полигонот. Во единицата се обучаваат војниците, додека ние на полигонот ги испитуваме војните материјални средства, сушност, оружјето и муницијата. Тоа зборува дека тука многу се стрела, доста се пука, а доста е опасна работата. Затоа мојата должност е голема, да водам сметка и за безбедноста на луѓето. Секој тука на полигонот си ја знае својата работа, што добро ја извршува. За нишанџијата Франјо Конкола, на пример, неговите другари ни рекоа дека може да погоди се што замислил. Другар Конкола, како всушност ја постигнувате ваквата сигурност при стрелањето? Јас ја постигнувам оваа прецизност од искуство, затоа што веќе 7 години работам на тоа работно место нишанџије и ги познавам сите оружје. А што ви е најтешко како нишанџија? Најтешко ми е тоа што се нервирам ако некогаш не постигнем најдобар погодок. А тоа се случува кај оружјата што се уште не сум ги запознал добро. Инаку, како ја поднесувате оваа постојана и страшна бучава експлозија? Па за мене не е страшно, бидејќи навикнав на таа бучава, а инаку мене имаме и заштитни средства, како што се антифоните и друго. Така веројатно ќе ви одговорат не само нишанџијата Конкол, туку и секој друг член на екипажот чии резултати се запишуваат вака на дебелата челична плоча. Секој од оние и покрај употребата на заштитни средства, сепак веќе никогаш нема добро да слуша. А сега да погледнеме што луѓето од нашата втора приказна можат да видат секое утро. Може би е потребно да се додаде и тоа дека секогаш се окружени со море облаци, од кои само некаде извираат врвовите на планините. Потребни се и други објаснувања. Станува збор за наши војници, подофицери и офицери од една радарска нављудувачка станица што е поместена на надморска височина од 2000 метри.
Нивната должност е да го набљудуваат небото. Секој авион и секое летало кое ќе мине границата на нашата земја ќе се појави на хоризонтот на нивниот екран. Со помош на многу прецизните електронски уреди, тие во секој момент можат да ја знаат и позицијата на леталото. Тие се тука за да укажат кога на пример некој патнички авион ќе скршне од патот и да му помогнат да не го загуби правецот, но и да известат кога некој ненајавен ќе се појави во нашиот воздушен простор. Накратко, сите тие овде, подпоручникот Михајло Зудич, водникот Милан Сурла и војниците Никола Краиновиќ, Исмет Харевеќ, Сејат Алдиќ и други представуваат сушност наши постојани дежурни очи. Поради тоа постојано дежурство потребно е се да биде уредено и во најдобар ред. Овде зиме ветровите знаат да дуваат и со брзина поголема и од 180 км на час, па затоа е потребно добро да се обезбедат и радиоантените преку кои се одржува единствената врска со своите кога снегот ги завее сите патишта. Постојано се дежура во оперативната радарска сала покрај телефонот, но и тука во погонската станица. Водникот Павле Плесник и војниците Хусейн Бешлагич и Радослав Константиновиќ на неколку чекори од машината имаат и свои постели. Тука и се спие и се работи кога снегот ке дојде до подпрозорците. Пред 15-тина денови, кога ја посетивме станицата, имаше се уште доста сонце, па на него можеше и да се згрее. Кој можеше, не ја испушти оваа ретка можност. Сушност, војникот не би бил војника кој во вакви услови на целосна изолираност и суровост на климата не би се снашол. Тоа што тука го нема, то едноставно ке го исече од весниците. И ете така, дојдовме до кантината и до оние што не се на должност. Kiša pada kada plačeš ti, down, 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 down. Ako si dužan nećeš ostati, down, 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 down. Na mor kamen i železo, lako može biti spomljeno. Sve na svijetu baš prolazi, a mi smo verni našoj ljubavi. Na mor kamen i železo, lako može biti spomljeno. Sve na svijetu baš prolazi, a mi smo verni našoj ljubavi. Down, da, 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 down. Да, тука најчесто се собираме, но помалку зависи од нашиот војнички буџет. Што мислите, каде ви е подобро, тука или пак да сте во некој гарнизон? Па мене ми е тука подобро отколку во некој гарнизон. Ти си тука само два месеца, чекај додека падне снег и почнат ви улиците, па ќе видиш каде е подобро. Веројатно и вие имате излегувања, како вашите другари во градовите. Да, излегувања постојат, но каде да одиме? Единствено има еден планинарски дом каде што одиме да видиме некој човек, но често без успех. Сепак, посредни се враќаме. Која ви е најомилена забава? Па ние тука немаме кој знае каква забава, но со задоволство се собираме околу телевизорот. И тука кај мене во кантината. Кога сте ни така ревносни гледачи, ќе ви дадеме можност да поздравите некого покрај малите екрани. Јас би сакал да ја поздравам мајка ми Немира и татко ми Авдија што живеат во Бујановац. Јас би сакал да ги поздравам своите родители што живеат во Тузла. Војникот Никола Краиновиќ ги поздравува сите другари на набљудувачките станици. Ја поздравува мојата девојка Бранка во Нашице. По разговорот, поздравите и непланираното музицирање поминавме и во собите на старешините. Беше недела попладне, а овие луѓе како да се подготвуваа за излегување в град, иако најблиската населба е многу далеко. Тие сепак никаде нема да излезат ниту оваа недела, ниту идните 200 недели. Војникот тука останува една година па си оди.
Starešini to ostanu vat po 4 godine. 4 godine daleko od semejstvata i od svetot. Soba te nakomandirotna na bljuduvačkata stanica, kapitanot od prva klasa Franjo Poljan, po mnogu nešto ne podsjetuva na jednostaven raboten kabinet. Drugar kapetan se izvinuva me što ove voznemiruva me, no sakav me malku i sovas da pozboruva me. Povelete, sednete. Kažete ni od koga ste vo ova stanica? Pa drugarke okolo 3 godine. A imate li semejstvo? Imam, supruga i devojče. Pa kako go podnesuvate ovoj odvojen život? Slušajte, ne je lesno. Dosta je teško. Zimata je dolga. Odvojeni smo od semejstvata, no nekako mi je lesno, koga znam, deka ne sam sam tuka. I mojte drugari oficiri i podoficiri što žive od so mene isto tako se oženati so deca, pa koga može tije, može mi jas. Rekovte deka zimite se dolgi. Sega je novembri, no vreme to se ušte ubavo. Vidite, ja se čudam kako zimata može da bide blaga v ova vreme. Mi natite 4 godine v ova vreme nije veke se skijevme. Za da dobijete jedna predstava za zimata, kako izgleda kaj nas, ja samo bi vi pokažal nekoliko fotografije. To je snimeno minatata zima. Sušnost i vaši od snimatel Dušković beše tu kaminati od februari i znaje kako ta izgleda. Ovo su ti snimke. Ove se tije snimke što se napraveni minati od februari. Gizedovme od dokumentacijata. Radarskata stanica tokaž beše okovana voled. Stud na koji povojenite propisi se stražari najmnogu jedan čas. No bez razlika na sve to, radarskata stanica i povakvi vremenski slučaj mora da raboti i raboteše. Evo je na kraju ti našata treta prikazna. Ta, kako što ke vidite, ima mnogo sličnosti so prvat. Ima sličnost do tolku što i tuka se vršat ispitovanja, no se raboti za mnogo pogolem poligon, neboto. Mašinata letalo i sekoj nov graden del vonea se podložuva na sotvetni testovi vo vozduhot, isto kako što se pravi i sotenkot nazemlja. Za da se proveri nosivosta vo avionot za vremena probni otlet, ke se stavi mnogo poveke tovar, otkoliko što potoa ke bide maksimalno dozvolen. So to potrakuva ekipažot za obit, a so avionot na poligonot leta probni od pilot. Teško je da se odgovori na prašanje to što je ponezgodno, da li koga granatata ke se zaglavi vo cevkata ili koja ke prestanat motorite vo vozduhot. A se slučuva i jedno to i drugo to. I probni od pilot majorot Rudolf Humat, koji što toko se podgotvuva za jedna od sekojdnevnite zadači i negovi od kolega po zanimanje i čin Petar Savić i drugi piloti od probni od centar, gi nosat i gi čuvat za sebe vozbudljivite prikazni za motorot što prestanal da raboti, za komandna taračka što se zaglavila, za stojni od trap što ne može da se izvleče. Pirotehničarite ne smijat da grešat. Probnite piloti, međutim, mora sekogaš da bidat gotovi da je ispravat greškata što bi možela da se pojavi. A sega da trgneme i nije na jedan kratok proben let. Galeb 13, slobodno u pravcu 130. Kontrola, Galeb 13, augmenta u pravcu. Galeb 13, kontrola, gradi brzinu i visinu u momentu preleta pored tornja.
13, brzina 750, visina 150 metara. Kontrole, razumio? A galep 13, možeš da vršiš niske zaogrete. Javi brzinu, visinu i G. Galep 13, razumio. Беше потребно сосема малку време самите да дојдеме до одговорот што всушност сега е пробниот пилот. Ако тоа некој не праша, би можеле да кажеме научен соработник, акробат и пилот во едно лице. Човек кој во секоја работна задача доаѓа во состојба да се соочи со опасноста. Висина 100 метара. 4,5 г. Гале, примеј си разумео. Гале, примеј си. Прежи у петлю и јави. Брзину и висину од уводжења и у горној мртвој тачки. Разговарајќи вака со колегите во командната кула, пробниот пилот истовремено мора да контролира повеќе инструменти, да ги синхронизира командите и да ги собира податоците до кои доаѓа за време на летањето. Брзина увоќена 600 км. Висина 100 метара, брзина у горнијај тачци 280 км, висина 1500 метара, 3,5 г. Гале, 13, провери минималку са све извученим и иди на слетање. Гале, 13, разумеа. Со враќањето на пистата, задачата се уште не е завршена. Дури сега доаѓа другиот дел на работата, поднесување на извештајот. Но патиштата до овој извештај и до визата за топот или гранатата на другиот полигон не се секој пат вакви како што ги прикажавме ние. Камерата немаше можност да сними, например, распрснување на цевката, но ни авион кој паѓа кон земјата. И добро е што немаше таков случај. На крајот да се вратиме пак на пробните пилоти. Ке разговараме со подполковниците Михајло Тешич и Франц Рубник и со мајорот Рудолф Хумар. Извинете, вие сте воздухопловен инженер и подполковник. Секојдневно соработувате со пробните пилоти. Кажете ни нешто за таа соработка и за позивот пробен пилот. Па знаете, соработката на пробните пилоти со нас, инженерите, мора да биде не само секојдневна, туку во секој момент. Бидејќи пробните пилоти заедно со инженерите работат на многу сериозни и компликувани задачи. Таа соработка мора да биде постојана, бидејќи се дополнуваат во стручен поглед. А што се однесува до позивот пробен пилот, тој е многу специфичен. За разлика од другите позиви, тој има многу елементи на опасност. Иако тие се скромни, па не сакаат да признаат, без обзир на сите подготовки на земјата, тој позив сепак е многу одговорен и во себе крие многу непознато. Другар подполковник, што би ни кажале за позивот што го извршувате? Па позивот пробен пилот е ист како и секој друг позив. Тој донекаде е занает, но бара нешто повеќе стручност и познавање на проблемите на воздухопловството, за да може да се дадат одговори на многу прашања, што се случуваат во текот на испитувањето на авионот. Не би се согласила сосема со вас, бидејќи при испитувањето на нешто непознато во воздухот, секогаш може нешто непријатно да се случи. Знаете, се преземаат сите мерки како на земјата при подготвување на авионот, подготвување на пилотот,
Isto tako i pilotot se podgotvuva da bide gotov za odstranuvanje na odredeni pojavi, što se slučuvat pri ispitovanje tovo letot. Da li vi se slučila nekakva nesreća pri probnim teletovi? Pri ispitovanje to na jedan prototip imav jedan slučaj koga ne može da go ispuštam stojni od trap i po site obidi da go spuštam. Otidov na sletuvanje i pri manevrata za spuštanje otkažea dvata motora, što ušte poveke komplicira situacijeta. Potoa izvršiv koliko što možeše podobra manevra za spuštanje, го доведов авионот за слетување на трупот без стојниот трап. Така што тој се спушти со многу мали оштетување. А јас, потоа излегов од кабината неповреден. Така целиот случај добро се заврши. Авионите вака секојдневно летнуваат на задача за да се испита уште нешто од она што е непознато. Очите на радарите од планините постојано се насочени кон небото и никогаш не смеат да престанат. И машините под палубата на разурнувачот немаат секогаш своја работно време. На полигоните за испитување на вооружувањето постојано се слушаат експлозии како да е вистинска војна. А и во авионите и зад екраните на радарот, покрај бродските машини, кај топовите стојат луѓе. Обични, наши луѓе кои сепак помалку обично живеат. Необично е што секојдневно треба да покажат готовност на одрекување, да дадат докази за своите знаења, пожртвуваноста и храброста. Посветувајќи ми ја оваа емисија на некои од тие луѓе и спорувајќи за нив, сакав ми истовремено да подсетиме и на оние другите кои во нашата армија секојдневно вршат по многу нешто исклучителни должности. Драги гледачи, нашата емисија заврши. Довидување. Неба знак у срцу мом пун сунца живи дан. О звезде сјај, још блјешти задњи лет, још љубав сва по небу лута то. Земли сад, у небу нас је пет, са птицом то, што цел.